Моја претпоставка е дека на сите овие слоеви има различни и културолошки и религиски слоеви кои што го прават ово место да биде исклучително значајно и богато. Јас многу пати имам повторувано дека во Македонија, каде и да се загребе, под земјата излегуваат чуда и најразлични артефакти. И сега не е мое овде да изигрувам Индијана Џонс или археолог, туку во духот на каналот Татонче, јас би сакал да бидам еден вид дивулгатор, едукатор, укажувач на тоа какви богатства поседуваме и што сѐ оваа земја има и како благодарение на овие мои видеа се надевам дека многу луѓе ќе слушнат за овој локалитет или ќе добијат информација повеќе и ќе посакаат да дојдат тука да го посетат и да видат кои се неговите